Денес се наоѓаме во Општинското основно училиште „Димка Ангелов Габерот“ од Кавадарци. Се одржува регионална смотра на млади техничари и природници за општините Росоман, Неготино и Кавадарци. Прво сакам да изразам благодарност за директорката на училиштето, што ете, иако е работен ден, ни даде можност да го одржиме овој натпревар во нивното училиште. На овој натпревар учествуваат околу 70 ученици. Во 22 дисциплини се натпреваруваат. Сега почна натпреварот, ама гледајќи какви убави макети и проекти носат со себе децата, се надеваме дека ќе биде многу интересно и за децата и за испитувачите да одредат кој би победил на овој натпревар. Победниците по дисциплини ќе учествуваат во репрезентацијата на нашиот регион, која ќе се натпреварува на републичкиот натпревар. Идната недела ќе се одржи во Македонска Каменица тој натпревар.